Докторе! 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 Да го напиям кафе, да ви дойдам! О, колко ме боли, бе! Ой, какво комашо беше? Докторе! Е, друга! Ай, добро утро! Кай съм, докторе? Аре си, тука си в болница, не се секирай. Аре си сега. Добре, шо се случи? Во кома беше, во кома беше. Возите пияни, правите бели соколите. Не знам шо се случи, докторе. Епа, собрай кайка имаше. Бубата е изпреврътив на пато, буба и... Буба. Абе, те остая бубата, да. Бубата ова ке се купи. Ти дали ми си арен вака? Другите да не се секираш, сите се добри. Да. Дома се пуштени, да. Ти го крка стапо, той волано парче те направи. Да, знам, докторе. Да. Немаш гајле са... Фамилијата хай ми е. Дома се пуштени, не се секирети. Кажа, фарни се сите. Малце кој попчук над гребнат, немат гајле. Добро, доктор. А е са ти... Некои инвалидитети ки ти останат. Ме светяш нешто шо куртуливме... Куртуливме, нешто шо не можевме... Тоа е. Са вака не знам како да ти кажам. Само биди смирен, те молам. Кажи, доктор. Смири. Го изгубивте копулаторниот орган. Копула? Шо е тоа, докторе? Мочалото, шо е? Како ме мочало? Не ме, докторе, не ќе ме мочалото, ме молам! Не ме, докторе! Не се секирај, застани, смири се. Ти кладов ме цевче, за мочање немаш гајле. Абе како за мочање, ме 10 деца сакав да имам, бе, докторе, ме, не мочало. Бе, ки имаш деца шо се секираш, ки имаш деца? Ти знаеш кај оде медицината? Каде? Ако сакаш и без 100 деца се прат сега, али ќе направиме, не се секирај. Јас вака ти предлагам сега. Ке ти клаиме ново, нема ич да не се секираш, со новото се ке си правиш. Има пластична операција. Е сега, ти си осигуран, преку фондот ти следват некои средства, тебе некои пари. Сакаш со пластична операција, ке си покриеш, значи сетото. Само види дома да си зборни со жената ти, та најпоќе ке го користи. Значи шо дебелина, шо должина, шо големина... Ме сваќаш, има таму закривувања, ке ти кажам нагоре, надолу да биди, ке си се договорите со жена ти, ке си одбериш. Или пак, може, значи, 5000 евра да си ги земиш кеш. Па ти шо сакаш, после праи си, ме сваќаш, што ти следва од фондот. Е сега, оди дома, зборни си со жена ти, ке си се договорите, за една недела... Доктор... Јас сум, значи, наредната недела, дежурен во понеделник, ке се видим. Ајде, лежи сега. Чао. Немаш гајле. Чао. Добро, доктор. Е, докторе! Не сум арен, докторе! Чекај малце, доста тишина, ке дојди сестра. Еј, абе цел ден на работа во гужва. Не можев да ти се јавам. Па, да, работиме цело време. Ама, само, види вака са, киди министеро нешто. Доста, бе, дечко, доста, цел ден си овде... Абе, има еден алкохолизиран тука, чекаме се. Нема такви, ги носат нормални. Почекај малце! Абе, киди министеро, слушај. Има едни сарде, едни тука, шо ги, да ги, не знам къде ги пикниме, дај помини соколата, земи ги. Земи ги да не ги види са тука цветина. Да. Почекај малце, бе! Леле, глата ми ја пукна, си те овкат пишла, дај ти се прејавам, ајде. Влези, ајде! Ајде, влези! Здраво, докторе Бејович! Како си? Здраво. Пеце е от ово си. Седни си, Пеце, седни си. Полек. Ама како нов човек си, а? Да. Пациент имата, доктор. И има стаје во цел ден лежи тука. Пред да му дур да му хватим фузија, така од ништо сам ке се отрезни од чочека. Ма шо да му прам, нема сестра. Малце сме растрчани во гужба са екини министеро. И така. Шо бе, ме папсите? Свашта. Кажи ми ти како си со глата, дали си поарен, дали... Куќе легнувам, многу ме боли глата. Те боли глата? Ке си боли глата, ке си боли, мора да боли. Така некој матни сончиња имаш. Така, си имам. Тоа е. Та кошмари ми се враќа. Не го кри со рака. Цевчето како? Срамот. Абе нема срамота за тоа, ке се куртулиш за брзо. Битно са брка работа, така? Е, сега да видиме со овие парите од фондо што се договоривме. Ке дзвонам јас ке ги прашам, само кажи ми за како се одлучивте сега со жената, си зборна, така? Да, жена ми е моментално дома, има така, тешки менструален циклус, не знае глата и не за кај му е. Добро, добро. Оти беше под стрес. Така, битно шо одлучивте?
Ние, докторе, се одлучивме за нови плочки во кујната.